па ги очекуваат оние 15 минути на полувремето. Победа Тодоров. Остава за Стојковски, еве двојна комбинација, има позиција за шут и 1 спрема 0. Садик ја користи првата невнимателност во одбраната на екипата на Арсими. 38 минута, Тиквеш победува со 1 спрема 0. Садик со својот трет гол во шампионатот. Девети негов натпревар оваа сезона во дресот на Тиквеш. На втората статива ова може да биде убаво и да видиме што велат судиите. Има погодок, има погодок, а си поигра со конструкцијата на голот оваа топка, но сепак завршува во 41-та минута. Одново Садик, сега со глава. Има ли можност да се упати удар Гафури и натаму Гафури? Еве уфрлање, има ли можност за двојна комбинација? Не. Излегува надвор од 16-тникот Шефити и сега од втор план изблокиран ударот, меѓутоа стигнува до Шефити за намалено водство 2 спрема 1. Една одбиена топка, да видиме, реагираат фудбалерите на Тиквеш, но се е чисто. 48 минута, 2 спрема 1. Мислам дека ова веќе 10-ти удар, конечно мал допир со тревата. И еве сега се укажува нова шанса. Ајде да видиме. Може ли во своето второ обид, проигрување. Има ли ситуација? Оди лево, шут и прекрасен погодок на Ивановски. О, како се ослободи од еден навистина тежок агол. Успева Ивановски во 54-та минута да го врати водството од два разлика. Многу комбинации, меѓутоа и натаму без позиција за сериозна закана, за шут кон противничкиот гол. Игнатов за момент и да видиме. Одлично ја користат оваа ситуација. Шефити, ќе видиме уште еднаш, намалуваат на 3 спрема 2. Иако е финиш на натпреварот, но и тие направија неколку замени, па имаат одредена свежина во составот, особено Рамадани. Еве го Рамадани, успева да мине само за момент, меѓутоа еве сега ситуација за шут и прекрасен погодок. Прекрасен погодок, а и одново Шефити, па дали е ова можно? 87 минута, изравнување на 3 спрема 3. Дали ова и последната надеж за комплетен пресврт? Ќе биде тоа една реткост за македонски услови или за условите во македонскиот фудбал и она што го гледаме, да се стигне од 3-1 негатива и се направи пресврт, а може да се случи и се случува. Каква грешка одново одбраната и да видам само од втор план нововлезениот Таипи. За 4 спрема 3, 94-та минута. Таипи за комплетен пресврт и како сега публиката разочарана го напушта веќе стадионот.